Се задолжува Службата за општи заеднички работи на Владата на Република Северна Македонија и Генералниот секретаријат на Владата на Република Северна Македонија, кај што е Јануш, најголемиот антисеверџан, е генерален секретар, да ја разгледаат можноста за организирање на патувањето на делегацијата на Владата на Република Северна Македонија во состав околу 60 лица со редовна авионска линија и во рок од три дена да известат владата за истото. 60 луѓе биле у делегацијата. Авионот собира 180. Ако е Анталија, Скопје, Скопје, Будимпешта 150.000 евра и еден ден лежарина за авионот у Будимпешта и враќање назад, сигурно сте платиле уште помеѓу 70 и 75.000 евра. Значи, вие само за авионот сте платиле 220, 30.000 евра. Плус за овие 60 луѓе дневници, плус дневници за странство, плус обезбедувања, плус хотели, плус ваши подобни новинари што сте си зимале таму, избрани не знам врз основа на кој критериум. Истите тие што не поставија денеска прашање. Ниеден од овие тема број 1 и никој не постави од новинарите денеска и вчера прашање за Мицкоски, абе човек, што правиш со авионот? Никој. И ќе се љути некој после затоа што јас викам дека нема новинари, туку има држачи за микрофон.